Јас морам со жалење да констатирам дека дивото градење и покрај добрата намера на законодавецот и на владата да ова биде еден пресек во досегашното градење и да се овозможи во натамошниот период да луѓето малце со поголем стравопочит гледаат на овој феномен. Морам да констатирам со жалење дека се уште постојат и се градат дивоградби, и тоа најчесто во сабота, недела, кога не функционират или службите не се доволно присутни на терен. Најчесто пријавите ни доаѓаат од нивните комши и нивните соседи. Секогаш кога гледате дека нешто се гради сабота и недела, одма е сомнително, и кога инспекторот поминува, тогаш 90% од тие што градат сабота и недела се работи за дивоградба. Освен нели оние места каде што имаме легална градба и каде што градбата тече и понеделник, вторник, среда, четврток, петок, сабота, недела, таму нема прекин. Моје лично размислување дека треба нешто да се смени во овој дел. Пред се во делот на инспекцијскиот надзор, тој треба да се префрли наместо да биде во надлежност на локалната самоуправа, да биде во надлежност или на државата, или пак, како што еднаш спомнав, и на повисоко ниво да има две компании или два субјекта кои што ќе вршат надзор и реализација на односно отстранување на дивоградбите, една во Скопје за цела Република Македонија и една или две, една во Битола, во Струмица, кои што ќе работат само за дивоградбите во Скопје. Знаете, да нема субјективитет. Бидејќи се уште не можеме да избегаме од нашиот балкански менталитет. Сите прво градат, а потоа барат вујко владика, братучет, близок до градоначалникот, до инспекторот, за да најдат начин или причина за да тоа не се урне. А од друга страна, илјадници евра можеби последните ги даваат за да изградат од еден дом за нив и за своите синови или черки. Како и да е, мислам дека во овој дел нема доволна ефикасност. Законот е добар, е за поздравување, меѓутоа не го постигна крајниот ефект, а тоа е да луѓето се уплашат и да престанат со дивото градење. Мислам дека треба да се изгради некој нов механизам, повторно да се направи пресек на градбите кои што се изградија во овој период и после тоа да се стави рака од државата или од одредена компанија, можеби и приватна компанија е најдобро, затоа што таа ќе си го најде интересот во сета оваа работа, да се стави точка на дивото градење, бидејќи сведоци бевме во изминатиот период што представува тоа диво градење, што представува сипењето на Кавадаречки дол, што представува дивата сеча во одредени делови од Западна Македонија, Скопска, Црна Гора и така натаму. Сето она џубре кој што тие го изнесоа во непосредна близина, повторно Господ им го врати во градот, меѓутоа им го врати со камата, односно со многу жртви.